Доколку не ги исполни барањата на земјоделците од оризопроизводниот регион, владата ќе се соочи со масовни протести и блокада на патиштата, порачаа оризопроизводителите кои денеска се собраа на така наречен спонтан протест кај Чешиново. Тоа значи најниска цена од 25 денари за килограм арпа и 50 денари за килограм белорис, враќање на така наречената зелена нафта, како и дополнителни субвенции за посејани површини и предадени количини. Зад протестот не застанаа ниту кластерот, ниту синдикатот на земјоделците, иако меѓу земјоделците случајно или не се најдоа градоначалникот на Чешиново Облешево и председателот на самостојниот синдикат на земјоделците. Сегашната цена на оризот е 36 денари. Еве, фабриките се овде десно од мене, можете слободно да отидете и да проверите. А оно што пишуваше од државата дека 42, 43, 45 денаро, тоа нема ништо. И ние користиме доста скап репроматеријал и доста од тај репроматеријал не е квалитетен. Проблемот е лоциран во институциите на владата и во власта. Порано министерот доваѓаше и кажуваше дека проблемот е кај откупувачи, кај преработувачи, кај сите тие работи, меѓутоа ние сметаме дека единствениот виновник во кој што доведе до оваа ситуација на оризопроизводството е власта и ресорното министерство. И на житарица, и на ориз, поготово на оризот, што принудени сме да продаваме по некоја нива, да продаваме, за да можеме да останеме да живееме, да си даваме давачките. Сега моментално се наоѓате у најсиромашниот предел у Македонија. Едно време беше еден од најјаките, моментално сме едни од најслабите, моментално у цела, не Македонија, него мереме се више со Сомалија, Зимбабве, таму да не правиме обид сега. Народот е крајно незадоволен. Пара нема, дрва да си купат, нема деца да си пратат на школа. Струја да не правиме муабет, значи тоа е страшна работа. За аптеки да не правиме муабет, скапи репроматеријали, ефтино производство. Не знам што ќе правиме луѓе. Меѓу стотината оризопроизводители на протестот доминираа жители на Чешиново. Тие дојдоа со 15 на трактори, но не го блокираа регионалниот пат Кочани-Штип. Тракторите ги паркираа крај патот, каде што останаа околу 1 час. Оризопроизводителите рекоа дека на владата и даваат рок од 5 дена и доколку не бидат задоволни, протестите ќе се радикализираат се до нивно целосно исполнување.